доста интересно прашање. Мораме да имаме предвид дека во парламентите, вклучително и во македонскиот парламент, па и секаде во светот, се води интензивна политичка дебата, чиј што резултат се акти, некакви акти кои што ги носат парламентите. Значи, тоа прво не е дискусија помеѓу експерти таму, иако некои од нив имаат отпратениците имаат познавања во некои области, во некои стручни, нели, меѓутоа не се во сите, а тоа се работи пред се за народни избраници и за луѓе кои потекнуваат, нели, од народ, практично кажано, што значи дека не се сите еднакво, нема сите еднакво високо образование или подготвеност или пак риторички способности. Меѓутоа, може неколку причини да се дадат зошто тие се навредуваат меѓу себе. Секако во нашиот контекст прво би ја стало тука личната култура на секој пратеник, како е тој навикнат да комуницира и да дискутира со други. Потоа секако би ја ставил тука политичката поларизација, односно поделеността во општеството, меѓу политичките партии. Сведоци сме на многу длабока поделеност и таа поделеност пратениците ја пренесуваат во собранието преку нивните исто така поларизирани дискусии. Потоа исто така мораме да земеме предвид дека понекогаш еве и поради афект може да се случи тие да се упатат навреди помеѓу себе, особено кога има на пример некаква по жестока, по бурна дискусија околу некои теми за кои расправаат пратениците. Се разбира, тоа претпоставувам во овој последниот случај дека не е намерно, туку се случува или случајно афективно. И во тој дел е, можам да разбирам да бидат упатени некои навреди, ненамерно пред се, но оно што се случува често пати е пратениците да се навредуваат исто така како дел од некаква тактика или стратегија во собранието, со дека мора да се има предвид дека секогаш кога се патуваат навреди, можноста за било каков компромис, за било каков консензус околу некој прашање и воопшто за развивање на некаква конструктивна дискутирана дискусија се смалуваат, многу често и само по една навреда тие може да се сведат на нула. Сепак, дури и теоретичарите на делиберативната демократија не се единствени околу ова прашање, тие се сите се свесни дека тоа не дека парламентите не се клубови на академици практично, и дури се потенцира дека дискусијата парламентарна и треба да содржи некаков набој, да содржи конфронтација, но пред се тоа мора да биде на врз основа на квалитетни аргументи. Навредите многу често се и знак дека немаат доволна аргументација кој што ги изнесуваат навреди. Односно, не знаат како да им се спротистават, не знаат сените аргументи, па проѓаат кон лични навреди и кон обезвреднување на аргументи на другите партии.